Opština Делчево денес додели 19 решенија на исто толку стипендисти, средношколци и студенти. Се доделија 18 средношколски стипендии во две категории и беше малку послаб интересот за студенти, за студентските стипендии. И сите овие мерки кои што ги споменав, наградите, стипендиите, Општина Делчево ги доделува за да ги мотивира учениците да постигнуваат подобар успех, а од друга страна да покажеме ние како Општина Делчево дека се грижиме за нас и исто така да покажеме дека сите тие талентирани ученици се гордоси на нашиот град. Стипендиите ќе се исплаќаат во период од 9 месеци, а износот на ученичките стипендии во зависност од категоријата е 1000 денари, односно 1500 денари. Сакам да и се заблагодарам на целата локална управа за доделувањето на овие стипендии кои што се поттик за сите ученици за нивниот успех и им даваат воли уште повеќе да учат и уште повеќе да се занимаваат со постигнување на нови успеси. Рече си сите стипендии се доделени за постигнати резултати што е голем успех и за Делчевската гимназија. Мислам дека овие ученици денес кои што се одека присутни се ликот на нашата гимназија. Уште повеќе се мотивираат да добијат еден стимул, постигнуваат уште поголеми успеси, да не представуваат на меѓународно поле, на републичко ниво. Годинава е доделена само една студентска стипендија, која е во износ од 3500 денари. Дополнително, Општина Делчево доделува и наградно патување низ Европа на 10 најдобри матуранти. Исто така, од 2020 година се издвојуваат по 3000 денари за секое првоче кој ќе го започне школувањето во Делчевските основни училишта. Минатата година, по овие основи од буџетот на Општината се исплатени над 900 000 денари.